Во вечерашното издание на Трилинг ќе гледате. За набавката на хеликоптерите до денес во Министерството за одбрана не е простигнато барање од страна на Државната комисија за спречување на корупција, со кои побаруваат од нас, дали било некои документи, материјали и така натаму, изјаснувања по таа претставка. Знаете ли кој ќе се најде следен на црната американска листа? Не. А и да знам, сигурно не би споделила, меѓутоа не. Како вие правно би го квалификувале упадот во законодавниот дом? Поминати се повеќе од 7 години од тој настан и мислам дека е созреано времето или да се донесе закон за амнестија, или да се помилуваат лицата. Колку пратеници СДСМ ќе освои на следните парламентарни избори? СДСМ ќе освои доволно пратеници кои што ќе бидат релевантни во собранието за носење на клучни одлуки. Денеска имаме една ситуација каде што ВМРО-ДПМНЕ со една квалитетна програма, со квалитетни луѓе, обединета како никогаш до сега, ќе настапи на овие избори и мислам дека е пред една убедлива победа. Дали СДСМ од позиција на опозиција ќе гласа за промена на уставот? Теоретски, ако СДСМ е опозиција, тогаш кој ќе ја предложи промената на уставот, имајќи го предвид ставот на ВМРО-ДПМНЕ дека нема да поддржат и нема да предложат уставни измени? Професијата фотограф е постепено во изумирање. Дали е точна оваа констатација? Па, не се сложувам дека е во изумирање, можда во некаква модификација, во период на модификација. Не е во изумирање. Досега ја умираа фотографијата неколку пати. Ново издание на Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.